Добро вечер. Во дневникот на О2 денеска за новогодишното украсување на Охрид, обуката за сомелиери, за тоа како беа избрани кумовите за водици 2015-та, но и за проблемите на охридјани со осветлувањето на одредени улици и собраќајници. Покрај локалните и регионални теми, денеска избор на вести од светот и спортот. Ова е првиот дневник на О2. Започнуваме со најавите. Започна новогодишното украсување на Охрид. Граѓаните со поделени мислења. Се зајакнува винската култура. Охридските гостители се обучуваат за сомелиери. Проблеми со уличното осветлување на улица Радојца Новичич. Екипите на јавните предпријатија на терен започнаа со украсување на Охрид. Сепак, од она што го регистрираше камерата на телевизија О2, не ни се брза со поставувањето на новогодишните реквизити. Да се надеваме дека иако е малку задоцнето, сепак Охрид ќе блесне во новогодишен амбиент како што заслужува. Започна новогодишното украсување на централното градско подрачје. Екипи од секторот за комунални дејности, сообраќај и улици при општина Охрид, помогнати од оперативата на јавното предпријатие Охридски комуналец, започнаа со поставување на новогодишните реквизити долж Охридската чаршија. Се очекува чаршијата целосно да биде украсена до крајот на викендов. Од локалната најавува дека во текот на наредната недела ќе биде украсено и поширокото централно градско подрачје. Граѓаните на Охрид со поделени мислења за украсувањето на Охрид. Едни задоволни, а други пак велат дека Охрид заслужува многу повеќе. За предновогодишното украсување мислам дека ко секоја година одлично. Па јас мислам се уште рано, али ќе биде убаво. Туристичко место се знае дека ќе биде убаво. Па не е баш така нешто. Па водете, предгодишното веќе почна и ги поправаат се алисите супер. Па уште ништо не е украсено, кога што гледам дека украсувањето е во тек. Добро е, ма може секогаш и подобро се разбира. Па не гледа неколку украсене се. Порано беше по месец дена порано, ги украсува сега за никаде се. Граѓаните посочуваат дека Охрид заслужува да изгледа како големите метрополи. Нашите соседи одамна завршија со предновогодишните подготовки, но не само тие, и другите градови во Македонија одамна блеснаа. Да се надеваме дека забрзано ќе се работи во Охрид и за неколку денови градот ќе биде во новогодишно руво. Денеска општина Охрид објави оглас за прибирање на понуди за издавање на времено користење на јавна површина за поставување на лизгалиште. Останува само локалната замислените проекти да ги реализира навремено, поточно пред да пристигнат гостите кои сакаат новогодишните празници да ги дочекаат во Охрид. Обука за сомелиери во Охрид. Целта е едукација на лицата кои се одговорни за производство, селекција на виното во гостителските објекти, како и комбинациите на виното со храната. Угостителите задоволни што ваква обука се организира во нашиот град и истакнуваат дека она што ќе го добијат како информација од оваа обука ќе им биде од големо значење во нивната понатамошна работа. Се зајакнува винската култура во Охрид. Светските стандарди налагаат во угостителските објекти да има ангажирано професионален познавач на виното кој ќе им дава препорака на гостите за избор на вино. За таа цел охридските угостители викендов се обучуваат за сомелиери. Главна цел е подигнување на винската култура преку истакнување на уникатните и специфичните карактеристики на различните вина. Денешната цел е да се едуцираат малите винари и угостителите во регионот на Охридското езеро за енологија и лазарство, односно подготовка на сомелиери, стручни лица кои што ќе бидат во состојба подобро да го продадат виното на гостинот, што истовремено ќе ги поттекне и овие производителите во создавање на подобро вино. Угостителите потенцираат дека самиот поим сомелиерство за нив не е нешто ново и непознато. Меѓутоа, оно што очекуваат е практично запознавање со основните техники на послужување на виното. Тие додаваат дека оно што ќе го добијат како информација од оваа обука ќе им биде од големо значење во нивната понатамошна работа. Оно што мене ми интересира, оно што очекувам да го научам е како виното се комбинира со други пијалоци, значи пред и потоа, и како истото се комбинира со различни видови на храна, затоа што ние како гостители кои што многу малку сме во временски во овој бизнес, сметаме дека ќе понатаму ќе можеме да го користиме и во нашиот ресторан.
Обуката во Охрид е организирана од страна на Организацијата за индустријски развој на Обединетите нации, која што во соработка со Министерството за економија на Македонија го спроведува проектот «Поттикнување на одржливи врски и развој на кластери во туризмот». Кон овој проект се приклучува и Охридската локална самоуправа преку секторот за туризам и локален економски развој. Како беше избран кумот за водици за 2015 година? По различните мислења од граѓаните, музичката звезда Желјко Јоксимович да биде избран за кум, подпредседателот на Сдруженијето Богојавление објаснува дека целта е манифестацијата да добие балкански димензии. Тој вели дека треба да ги гледаме работите од сите аспекти. Сите сме христијани, а Бог е еден за сите. Желјко Јоксимович, кум за водици за 2015 година. Зошто и како ова музичка звезда беше избрана да биде кум на најмасовната балканска вирска манифестација? Подпредседателот на Сдруженијето на граѓани Богојавление Димитри Пендовски вели дека како сдружение се горди што манифестацијата добива масовност, но и дека се срекни што од година во година заинтересираноста за кумство е се поголема. Минатата година тој имаше концерт во Охрид и беше воодушевен од начинот како се празнува. И веќе после една неделя покаже интерес дали може и како може тој да се вклучи. Желјко Јоксимович е православен христијанин. Ние како сдружение реков сакаме да го прошириме тој и да го приближиме до сите луѓе на Балканот и пошироко. Новите кумови, македонскиот бизнесмен Зоран Милески, балканската музичка звезда Желјко Јоксимович, официјално беа избрани на 4 декември на свечена седница на Сдруженијето на граѓани Богојавление. Граѓаните поделени во размислувањата, едни задоволни, други не. Ние како сдружение и пред тоа разговаравме со повеќе луѓе, како во сдружението со пријатели и така натака. И можам слободно да кажам дека 80 до 90% од луѓето со кои што разговаравме беа за. Имат еден мал број кои не се сложуваат, но нормално е секој да имат различно мисење, секој да гледат поинако на работите и тоа е добро затоа што кога сиве би размислувале исто не би имале напредок. Пендовски потенцираше дека и пред 3 години, кога за кум беше избран Ванчо Чифлиганец од Радовиш, имаше големи критики, но се покажа токму спротивната. Тој ги одбележа сите христијански чествувања, изгради споменик во чест на Богојавление Водици на градското пристаниште и 7 до 8 пати додели по 100 социјални пакети на социјалните случаи во Охрид. Оваа година за празникот Водици се планира богатата културно-уметничка програма да трае 4 дена, а истата треба да се дефинира неделава. Нови препокувања помеѓу Москва и Вашингтон. Овој пат заради тоа дали и кој ги крши обврските од нуклеарниот договор. Американците прстот го вперуваат во Москва и најавуваат можни контрамерки како одговор на руското прекршување на договорот. Нови препокувања помеѓу Москва и Вашингтон. Русија жестоко реагира на обвинувањата од Вашингтон дека Москва ги крши обврските од нуклеарниот договор со САД. Во соопштението од Руското Министерство за надворешни работи се наведува дека Вашингтон продолжува со логиката на конфронтирање со односите со Русија. Руското соопштение е одговор на забелешките дадени на 10 декември за време на конгресното сослушување на американскиот подсекретар за контрола на вооружувањето и меѓународната безбедност Роуз Готемулер. Главниот заменик подсекретар за политика на американското министерство за одбрана Брајан Меккоен истакна дека Вашингтон размислува за можни контрамерки како одговор на руското прекршување на договорот. Голем дел од охридските улици во ноќните часови во потполн мрак. Граѓаните реагираат и бараат од надлежните на времено да преземат мерки за санација и поставување на осветлување во намука и што го нема. Од секторот за комунален развој, сообраќај и улици кои се надлежни за јавното осветлување, велат дека се запознаени со поголемиот дел од проблемите и недостатоците на осветлување во градот и дека благовремено ќе реагираат за нивно решавање. Граѓаните реагираат на проблемите со уличното осветлување на поедини улици во градот. Екипата на телевизија О2 на терен го евидентираше овој недостаток на улица Радојца Новичич, на потегот од неколку стотина метри од кривината пред Малското игралиште до спојот со локалниот пат од Донула Кочери. Покрај недостатокот на улично осветлување, тука голем проблем е и немањето на тротоари. На овој потек има доста населен и има доста домакинства каде што секоја куќа барем има по едно две деца што одат на школу и сами гледате дека во вечерните часови кога ќе треба се враќаат од на школу, немаат услови за
да си дојдат до дома. Лјупчо Танески, портпарол на секторот за комунален развој, собрак и улици, вели дека се запознаени со овие недостатоци и проблеми со уличното осветлување и дека што временските услови дозволат, ќе се реагира благовремено санација на истите. Доколку се работи за дефект, тој ќе биде саниран, а доколку се работи за повеќе сијалици кои што не светат на потегот на кај игралиштето во населбата Радојца Новичич, ќе бидат заменети сијалиците, фасонките и останатиот потрошен материјал. Особено голем проблем е немањето на осветлување на магистралниот пат Охрид Свети Наум на потегот од тунелот пред хотел Гранит до населбата Лагадин, што посебно им прави проблем и на жителите на село Конско, каде на влезот на самото село исто така под полмрак. Во однос на овој проблем Танески вели дека реакција од граѓаните постојано стигнува до нив, но тој објаснува дека нови потег надлежност е на јавното претпријатие за државни патишта, зашто истите се известени и ветиле набрзо решавање на проблемот со јавното осветлување. Од секторот за комунален развој признава дека често има дефекти на јавното осветлување, но и дека веднаш се реагира. Апелираат граѓаните кои ќе забележат ваков недостаток веднаш да го пријават за да можат службите на време да реагираат на терен. Поранешната писта во Охрид денес е една од руинираните улици. Граѓаните сметаат дека е неопходна итна реконструкција на улицата Асном. Тие се жалат дека не само улицата, туку дека во очајна состојба се и тротоарите покрај оваа сообраќајница. Упатуваат апел до локалната да преземат соодветни мерки. Улицата Асном во лоша состојба. Неравнини и пресеци може да се забележат насекаде. Ваквата состојба на улицата може би е резултат на потребата од приклучување на новите згради во канализационата, водоводната и електричната мрежа, но загрижува фактот што и по завршувањето на активностите за приклучување улицата останува во очајна состојба. Граѓаните велат дека неопходна е итна реконструкција на улицата. Неприродно делува на промет на улица да има дупки. Само на градските власти. Да не речам градоначелникот, онај кој по функција треба да биде, и тоа е исклучиво негова надлежност. Ни пречет, затоа што зависи имат инвалиди, граѓани што, ето да речам, од некои причини потешко се движат, и малку треба да се поводи сметка, да се реновират и улици, и све, малку градоначалникот да си превземит мерки. Па тоа треба да реагира локалната управа, најверојатно и под нивна ингеренција треба да е, да, и тоа треба да е похитно да се направи. Тоа. Покрај состојбата со улицата, на Охридската писта не радува ни состојбата со тротоарите. Од едната страна на улицата каде што постои е руиниран, а од другата скоро и да го нема. Возачите по улицата Асном често пати со цел да ги избегнат неравнините на патот, возат во спротивната лента, додека па граѓаните, бидејќи нема тротоар од едната страна на улицата, се движат по самата улица. На тој начин се зголемуваат ризиците од сопраќајни несреки. Се надеваме дека локалната во најскоро време ќе ги превземе сите потребни мерки и ќе го реши овој проблем, бидејќи оваа улица е една од пофреквентните. Еболата причина властите на Сиера Леоне да забранат јавни прослави на Божик и Нова година. Според последните податоци на Светската здравствена организација, Сиера Леоне е на прво место по заразени од болеста. Во Индонезија пак најмалку 20 загинати и 96 исчезнати по лизгање на земјиштето. Во дневникот на О2 избор на вестите од светот. Сиера Леоне забрани јавни прослави на Божик и Нова година. Причина е еболата. Владините единици за борба со оваа болест соопштија дека на улиците ќе бидат распоредени војници за време на празничниот период, кои треба да спречат прослави и да ги задржат луѓето во затворен простор. Според последните податоци на Светската здравствена организација, Сиера Леоне е на прво место по заразени од болеста, а во земјата досега починале 1786 луѓе од ебола. До 10 декември во трите најтешко погодени земји од ебола во Западна Африка, Гвинеја, Либерија и Сиера Леоне, починале вкупно 6583 луѓе. Во трите земји се потврдени 18188 случаи на инфицирани луѓе. Најмалку 12 луѓе загинаа по лизгање на земјиште во близина на градот Джемблонг во централниот дел на островот Јава, на околу 450 километри оддалечен од Джакарта. Во разводнетата зима спасувачите ги бараат жртвите со голи раце. Неофицијално како исчезнати се водат најмалку уште 100 лица. Спасувачките служби успеале да спасат и евакуираат околу 400 лица од загрозените подрачја. Причина за лизгањето на земјиштето кое доаѓа по невообичаено долг сушен период е силното монсунско невреме кое го зафати централниот дел на островот Јава.
Дали расте броја на убиства и само убиства во Македонија? Статистичките податоци од МВР говорат дека бројот се намалува, а за жал овие дела медиумски се експонираат. За тоа, кои се причините на извршителите на овие дела, што треба институциите да преземат и како медиумите да информираат, за ОДВА телевизија зборува социологот Татјана Стојановска Иванова. Пронајден машки труп кај Калиманци, трикратно убиство во Злетове и Кавадарци, како и двократно убиство во Вевчани, се само дел од убиствата и самоубиствата која потресува македонската јавност. Дали расте бројот на убиства и самоубиства во Македонија? Статистичките податоци од МВР говорат дека бројот се намалува и за разлика од 2012, кога се пријавени 28 случаи на убиства и 174 случаи на самоубиства, во 2013 нивниот број изнесува 22 убиства и 154 самоубиства. Анализирајќи ги оние убиства што не се случува, тоа се така наречениот поствоен или посттравматски синдром. Или ние често пати социолозите го нарекуваме неможност да се соочиш со социјалната или обштествена травма. Многу е битен и процесот на ресоцијализација, додава Стојановска Иванова. Според неа специфична е несоработката со институциите. На лице кое носи оружје, а предходно било пријавено за насилство, не смее да му се дозволи носење на истото. Ваквите лица се потенцијално ризични за околината. Затоа треба да се обрне големо внимание кој може да носи оружје. Мора сите институции заедно да се вклучат во решавање на овие проблеми, вели Стојановска Иванова. Се нудат некои адхок решенија, значи решенија од денес за утре, она што треба за да вие решите, да го решите самиот степен на насилство и на вклучувајќи ги првенствено убиствата, треба да се направи еден вид на национална стратегија. Стојановска Иванова брнува поголемо внимание кон медиумското информирање. Според неа мора да се внимава на содржините кои се емитуваат на масовните медиуми, на кои се пласира премногу агресија и насилство, а сето тоа влие врз психата на гледачите. Статистиката за Охрид за 2013 година говори дека имало 5 регистрирани случаи на самоубиства, за разлика од 2012 година кога нивниот број бил 16. Утринава одиграни нови 12 надпревари од НБА Лигата, каде на 5 средби поуспешни беа гостите, а на 7 домакините. Тимот Аталанта, во кој настапува Перо Антич, ја оствари 9-тата победа во низа. На овој пат нашиот репрезентативец не настапи поради настинка. Најголеми изненадувања беа победите на Њујорк, Детройт и Лос Анджелес Лейкерс, кои на гостински терен ги совладаа фаворитите од овие надпревари. Утринава беа одиграни нови 12 надпревари од НБА Лигата, каде имаше доста изненадувања. Најголемо изненадување приредија играчите на Лос Анджелес Лейкерс, кои на гостински терен го совладаа шампионот Сан Антонио Спарс со 110-112. Лейкерси го добија дуелот после првото продолжение, во кое клучната тројка ја постигна Ник Јанг, со што запиша и 29 поени, додека Коби Брајант постигна 22 поени и 9 асистенции. Атланта продолжува да нижи победи. Овој пат на нивниот список се најде тимот Орландо Меджик, кој го поразија со 87-81. Прв стрелец во тимот на јастребите оваа вечер беше Пол Милсап со 23 поени, а запиша и 8 скокови. Кај гостите од Орландо, најпрецизен беше Виктор Оладипо со 21 поен. Нашиот репрезентативец Перо Антич не настапи оваа вечер поради настинка. Друго изненадување на надпреварите беше и поразот на Бостон на домашен терен од екипата на Нјујорк Никс. Никси, предводени од Кармело Ентони, конечно успеа повторно да уживаат во вкусот на победата по серија неуспеси. Во оваа победа Кармело Ентони постигна 22 поени, а Омар Стадемајер додаде уште 20 поени и 7 скока, додека на ефикасен на средбата беше играчот од домашниот тим Џеф Грин со 28 поени. Мечот заврши со резултат 95-101. Леброн Джеймс, иако постигна 41 поен во средбата против Нью Орлеанс, неговиот тим на крај претрпе пораз од 119-114. Пеликаните добија 3 од последните 4 меча, но оваа победа имаше и горчлив вкус по повредата на Ентони Дейвис, кој го лимитира неговиот настап на паркетот на 7 минути. Кај домашниот состав најпрецизен беше Еванс со 31 поен и 10 асистенции, кој беше следен од Рајан Андерсон, кој запиша 8 успешни обиди за 3 поени, а мечот го заврши со вкупно 30 постигнати поени. Мемфис и Шарлот го одиграа вториот меч во кој победникот се решаваше по продолженијата. На крајот Гризлите, кои беа и домакини на средбата, успеа да ги совладаат страшлените со резултат 113-107.
Кај домашните, Вокер постигна 28 поени, со што беше и најдобар стрелец на средбата, а кај гостите, Рендов се издвои со 20 постигнати поени. Драмонт со 23 поени, 14 скока, една асистенција, една украдена топка и една блокада го предводеше Детроит до победа на гости против тимот Феникс со 103-105 во US Airways центарот во Аризона. Со оваа победа, Детроит стави крај на црната серија од 13 порази во низа. На останатите надпревари се постигна следниве резултати: Чикаго Портланд 115-106, Вашингтон Лос Анджелес Клиперс 104-96, Бруклин Филаделфија 88-70, Торонто Репторс Индиана 106-94, Миннесота Оклахома 92-111 и Јута Мајами 103-105. Минути за временската прогноза. Еве прогнозата на метеоролозите за регионов. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за првото саботно издание на Дневникот на О2. Не препуштајте ги флешвестите во 18 часот. Пријатно поплан не ви посакува екипата на телевизија О2.